Добро вечер на сите присутни. Благодарам до Хајанус и Василка за организирање на овој настан по повод Меѓународниот ден на археологијата и што ми возможи вечерва да ви презентирам еден антички град во Македонија кој што помалку е познат меѓу пошироката јавност. Да се представам, јас сум Душко Темелковски, доаѓам од Прилепскиот музеј и работам како кустос археолог. Ќе зборувам за градот Стибера. Значи покрај Скупи, Стоби, Хераклеја, Лихнит, кои што се, како што реков, се попознати за пошироката јавност. За Стибера сметам дека помалку се знае. Па еве можност да еве тука вас присутните да ве запознам со тој град кој што според значењето што има во античкиот период навистина заслужува поголемо внимание од државата. Понатаму во текот на мојата презентација ќе видите зашо сакам да кажам во кој смисол повеќе да се околу Стибера инвестира треба. Затоа што веламе во рангот на овие градови со ова што ќе го видите, се надевам дека не се лажам во тоа. Позицијата на Стибера, античкиот град, е на околу 17 км југо-западно од градот Прилеп и одма до селото Чепигово. Сега се враќаме во тоа античко време, далечно минато, некаде 4 век пред нашата ера. Кој живеел во овој дел на Балканот и односно на територијата на денешна Република Македонија? Гледате тука каде се наоѓа Стибера. Пелагонија во прашање, котлината Пелагонија, која што знаеме сите е поделена на 3 делови. Најјужниот дел е во Грција денешна, со градот Лерин. Средишниот дел од Пелагонија е Битолскиот дел со Битола, односно Хераклеја во тоа античко време, и северниот дел Прилепскиот денеска е простор каде што живееле две племиња. Сега, ова племиња која ќе го кажеме, пред овие историските епохи етникумите се нарекуваат од научната стручна фела од нас како племиња, иако тоа не е, значи, да го сватите тој збор племиња баш. Значи, живееле пелагонци, како што гледате во горниот дел на Стибера, овој на Пелагонија се извинувам, и девриопи. А под реката Црна река, Хераклеја, нели, живееле линкестидите. Линкестидите се всушност најсеверно потврдено македонско племе, повторно кажувам племе, меѓутоа македонци. А девриопите и пелагонците, затоа тука имам напишано, не е дефинирана нивната припадност. Самите гледате према Стоби, према Скопје, према Баргала, према Вила Зора, живееле пајонците. Кон запад, нели, кон Кичево, кон западна Македонија денешна, кон Албанија живееле илирите, а долу кон југ живееле македонците. А конкретно гледате сами девриопите и пелагонците баш се на тој крстопат, така да меѓустручната јавност воопшто не може да се дефинира конкретно етничката припадност, пошто не постојат баш конкретни записи од тоа античко време, дали пелагонците и девриопите се пеонци, дали се илири или македонци. Во секој случај, ние денеска зборуваме за девриопите, оние што живеат во Прилепскиот дел од Пелагонија, денешниот, на запад. Се знае за 3 градови на девриопите. Како што гледате тука на картата, сите тие 3 градови биле позиционирани на реката Црна. Црна река, која што во тоа време го носела името, античко име Еригон. Првиот град, тргнувајќи од запад, е Бријанион, тоа е денешното село Краиште Демирхисарско. Потоа следува градот Алкумена, тоа е денешното село Бучин, познато по Кромидот Бучински, и третиот поред град е Стибера, кој што бил всушност главен град на тие девриопи. Сега зашто ги спомнам тие 3 градови, врската која е тука, зашто ги представам на овој план, затоа што сите се наоѓаат по течението горниот тек на реката Црна. Таа извира нели во Демирхисарскиот регион и баш тука кај што се овие 3 градови што гледате, тука е влезот во котлината Пелагонија. И конкретно, значи, девриопите, значи тој етникум,
со овие своји три градови позиционирани на реката Црна на влезот во котлината Пелагонија, всушност имале можете поволна значајна геостратегиска важност со нивната позиционираност. Во тоа време Црна река била поголема, како впрочем и сите други реки, и со пловни објекти, сплавови дрвени, се носи богатства, суровини природни од Демирхисарскиот, Кичевскиот, Крушевскиот долен дел, каде и денеска знаеме богати се тие области со шуми, значи со дрвена граѓа, со руда, особено со железна руда. Значи со тие сплавови се поминува низ овие градови на Девриопите кои што вршат контрола, понатаму тие сплавови продолжуваат по течението на Црна низ Мариово до Стоби, потоа по Вардар до Тесалоники, до Солун, а исто така по сувоземен пат надолу према Хераклеја. Значи тоа е важноста на Девриопите. Сега одиме конкретно за Стибера, за градот Стибера. Го има градот Стибера спомнато во тие антички пишани извори на две места. И тоа во тие два извори, на двата пати градот се поврзува со војните кои што се водели меѓу македонците и римјаните. Значи кога римјаните постепено Римската империја се шири на Балканот, најголем отпор се разбира дава Македонија. Македонија во тоа време, како претходно голема империја, сепак е на залезот на својата моќ, меѓутоа сепак се водат три војни меѓу македонците и римјаните. Така да еве овде како што можете да прочитате, мислам дека добро се чита таму. Во едниот запис антички стои дека за време на втората, а биле значи три македонско-римски војни, за време на втората војна во 200-та година во Стибера влегле римските легионари да одморат заедно предводени од восководецот конзул Сулпици, и тука во градот се снабдиле со потребните прехранбени намирници, житарици и друго. За другиот запис, антички запис, еве како што исто може да прочитате, тоа е за време на последната, третата македонска римска војна. Во 169 година пред нашата ера, во Стибера, последниот антички македонски крал Персеј, токму Стибера го лоцирал својот команден штаб. Тука била базата во таа година, од каде тој што имал походи против римјаните кои што доаѓаат од запад. И всушност овде сега следнава приказ може да прочитате дека конкретно Персеј од Стибера тргнува на поход до соседното племе, повторно го спомнам зборот племе, Пенести. Пенестите се дел од илирскиот етникум, илирите. И тие се всушност сојузници на римјаните кога навлегуваат на Балканот. Персеј кралот поаѓа од Стибера до Ускана, тоа е денешно Кичево, го освојува градот на кратко и заробените Пенести, илири, ги носи со себе во Стибера и тука ги продава како робови. После, значи, овие два записи антички за Стибера не се спомнува, зборуваме за оваа рана антика, повторно се спомнува подоцна за време на Римската империја, кога Стибера станува моќен урбан центар, тоа ќе го видиме понатаму. Сега за истражувањата на Стибера, за прв пат на Стибера се истражува од страна на Никола Вулич, тој е класичен филолог од Белград, меѓу двете светски војни, меѓутоа тоа се скромни истражувања. Потоа во 1953 година Археолошкиот музеј во Скопје не е формиран со Скопје 2014, тука тој си постоел после Втората светска војна, после Археолошкиот музеј влегува во состав на музеите на Македонија, а сега повторно се осамостојува. Значи во 1953 година Археолошкиот музеј под раководство на Душанка Вучковиќ Тодоровиќ прави истражување на Стибера и тогаш всушност се отворени оние два објекти кои што ќе ги видите сега понатаму, гимназијата и храмот на богинката Тихе. И после тоа подолг период има стагнација околу истражувањата на Стибера. Од 1984 година истражувањата ги превзема Прилепскиот музеј, завод и музеј. Прво Костадин Кепески по неговото пензионирање, неговата сопруга Лиljana Кепеска, 20 археолози кустоси во музеот, а од пред 5 години, значи јас ги водам истражувањата на Стибера. Она што спомнам за дека е формирана Стибера уште за време на македонските кралеви, видовме дека постои како град во време на тие македонско-римски војни. Сепак, што се однесува до архитектура, до
остатоци од градби од македонскиот период, најдуваме на теренот, на самиот терен, само остатоци од темелните парти, најниските ѕидови. Затоа што после кога станува во римскиот период, подоцна Стибера мощне значен урбан центар, нели градбите што се градат во римскиот период се градат врз старите градби, како и денеска, нели наследство добиам јас од дедо ми, ја туркам неговата куќа кога тој умира и после градам врз неговата двокатница и така. Меѓутоа, сепак, иако немаме убави остатоци од архитектура од тој македонски период од Стибера, сепак имаме многу предмети археолошки движни наводи кои што сведочат за тој период, македонски период. Тука може да видите на оваа слика фрагментирани делови. Овие се керамички чаши, мегарски тип се така наречени, и тоа се луксузни чаши за пиење вино. И на нив има релјефи од разни сцени, од лов, сцени од борби и гледате сами од растителни и вегетабилни орнаментални мотиви. Еве исто тој македонски период е убава фигурина од теракота, од глина, значи. Ова е представа на богот Херакле. Богот Херакле е митолошки предок на античките македонци. Исто така од македонскиот период некои фигурини на исто божества и керамички лампи. Значи исто зборуваме за времето од Стибера, од тој македонски период. Сега веќе доаѓаме до римскиот период на владење на овие простори, кога Стибера станува навистина значен урбан центар, како што спомнав на почетокот, во рангот на оние други градови во Македонија кај нас, на територија на Република Македонија. Конкретно Стибера најголемата моќ ја има во 2 и 3 век, кога всушност во самата империја, Римска империја, која што е во тој период и најмоćна, владее така наречен Пакс Романа. Тоа е период на благосостојба, затоа што таа моćна империја своите граници ги чува многу далеку од овие делови на Балканот, на север на реката Дунав, таму на исток денешни Сирија, Израел, така да на овие простори, во внатрешноста на империјата, владее тој Пакс Романа, така да и градовите во внатрешноста го имаат својот најголем зенит. Одиме сега на истражувањата од тој римски период. Се истражува воглавно на Акрополата, тоа е горниот дел таму што има еден објект, тоа е тој храмот, и долниот дел под Акрополата, тука имаме гимназион, имаме плоштад на средина и од левата страна има едно светилиште посветено на императорот. Ова е тој долниот дел под Акрополата, повторувам, од десната страна гимназионот, училиштето, во средишниот дел плоштад со чешма и одводен канал и од левата страна светилиштето на императорот. Повторно штеднаш, кога не беа уште измислени дроновите, се мачеше колегата, го црташе тоа истото. Одиме понатаму, еве го се плоштадот на средина, со чешма, тоа е одводен канал пред нас, еве странично снимено тоа и значајен е овој епиграфска плоча, мермерно што е вградена во чешмата што ја видовте, и не знам колку може да прочитате, меѓутоа јас ќе ви прочитам, пошто ми е поблиску, можам да видам. Посеидон горе пишува. Значи, Посеидон е богот на водите, на морињата, реките, а тука е црна река, значи. Под него пишува од лева страна, нели во 3 реда, Еригони. Значи, реката Црна, рековме дека во античко време се вика Еригон, значи, самата река има свој бог Еригон, и од десната страна Нимфае, нимфи, како денеска ние што ги кажуваме речните сирени. Нимфите, значи, слугинки, помошнички на боговите Посеидон и Еригон. Значи, ова е значаен монумент, споменик кој што се наоѓа ин ситу таму, вграден во чешмата. Одиме сега со гимназионот. Ова е, значи, фотографија од горниот дел од Акрополата. Ете го селото Чепигово во позадина. Од гимназионот се откриени повеќе, нели, архитектонски целини, училници, дел каде што се предаваат награди на добрите ученици, каде се чуваат скулптури на божествата кои се патрони на учениците. Исто така некои фотографии од гимназионот. Што се несува до учениците што спомнав. Тоа било време на патриархат. Учеле само машки. И машките ученици се викале ефеби. Сега ова што гледате овде е поврзано со надписите за школските години, во секоја школска година колку ученици има. Значи, најдени се известен број на епиграфски мермерни споменици,
со надписи, со списоци на ученици во Стибера, ефеби. Така да направена е одредена калкулација дека според ученици во одредена календарска година, друга календарска, трета календарска година, дека бројот на жителите во Стибера во тој зенит во првиот и вториот век бројал околу 20.000 жители, што во денешни рамки е како мегаполис нека. Зошто моето предавање е насловено како Стибера македонска Помпеја? Затоа што малку објекти се откриени, меѓутоа премногу откриени репрезентативни наводи на скулптура од мермер. Овие са што гледате остатоци од скулптури, претежно глави, раце. Тоа се изфрлени во тој канал што го видовте на площадот од чешмата што доаѓаше. Конкретно, тие се тука фрлени, предпоставка на колегите мои кепески што работат долу на гимназионот, дека, а и логичка предпоставка, дека тука се фрлени по налетот во третиот век на оние варварски племиња, готите, херулите. Знаеме дека сите тие градови од Римската империја во тие немирни 3-4 век, кога полека Римската империја пропаѓа, по налетите на тие варварски племиња се рушат, нели, тие варварите пред себе рушат се, туркат, особено тој луксус, сјај на овие мермери, скулптури, тие му се гледаат баш она презентација на моќта на империјата кој што сега тие нели ја газат. Значи ова се пронајдени затоа во овој канал. Еве са конкретно кога се извадени од тој канал презентирани скулптури, ова се на тоест глави од скулптури на видни граѓани на Стибера, кои што допринесувале за развојот на градот. Обично и самите знаете 90% во светот гледаме скулптурите без глави, без раце или обратно па само глави. Ете она, како што го кажав претходно, кога паѓа нели скулптурата, еве да појдеме сега некој од овие, пошто имаме многу во Скопје да турниме, ќе остане главата прво ќе падне, ќе остане телото башка и така натаму. Ова не мора ќе пресечите во монтажата. Еве да речеме повторно без глава, тоа е некој виден граѓанин, Септими Местри, Ликон. Сега покрај скулптури на видни граѓани, не само на Стибера, туку секаде по тие антички градови, има мноштво скулптури на божества. И сега зависи во која град, во која јавна установа, за која функција има намена и има скулптура од тоа и тоа божество. Конкретно овие овде што гледате се божествата Нике, значи богинката на победата, нели со крила, и богот Меркур. И двете божества патрони на ефебите на учениците, значи најдени во гимназионот. Исто така и богот Асклепи, и тој богот на медицината, и тој еден од патроните на ефебите на учениците пронајден во гимназионот. Имаме среќа, тој тука најден со главата на рамена. Сега тоа беше за гимназионот, одиме од другата страна на площадот, нели долу, во долниот дел, каде што е најдена градба која што е всушност светилиште каде што се одржувал култ кон императорот. Стибера, значи со оглед на ова сознание дека Стибера имала светилиште посветено на култ кон императорот, тоа е можно значајно во смисол што Рим, империјата, главниот град, престолнината Рим, дава можност на некој град, тоа е чест, да се слави неговото име, само на оние градови што римскиот император ќе одлучи дека тоа го заслужуваат. Значи Стибера со тоа што има вакво светилиште во кој што се славел императорот во одредени денови во годината, тоа значи дека Стибера бил град во империјата со голем значај. Ето статуци од таа градба, има таму нели ари, на кој што има исто испишано посвета по кој што се знае дека тоа е всушност светилиште посветено на императорот. Ова е скулптура од император. Тоа беа, значи, тие трите објекти долу, откриени под Акрополата, гимназијата, гимназионот, ова светилиште посветено на императорот и нели площадот со чешмата меѓу нив. И тие се конзервирани, тие се убаво можат презентирани се за туристичка презентација и исто така презентирано, убаво конзервирано е и овој објект горе на Акрополата, храмот на богинката Тихе. Ова го спомнувам затоа што после ќе ги спомнам моите откритија, оние што јас овие 5 години градби ги откривам, кои што за жал ги засипувам, а ќе видите зошто. Конкретно овој храм на богинката Тихе и овие претходните што ги кажав се откриени уште во 1953 и во тие години после нели Втората светска војна
Земјиштето кое и тогаш било приватно на мештаните на селото Чепигово, било едноставно земано од државата и можат да се конзервираат објектите. А јас денеска го имам веќе проблемот со демократијата, тешко можат, нели, парцелите да бидат, да речем, заменети. Ова е објект храм на богинката Тихе. Секој град во античкиот свет имал повеќе храмови, како денеска што имаме цркви во секој град поголем на повеќе светци. Ова е, значи, еден од храмовите, сигурно Стибера како град од 20.000 луѓе, имало и други храмови, меѓутоа е пронајден само тој. Богинката Тихе е заштитничка на градовите во тоа време и сами гледате на ова, всушност на овој цртеж на професорот Миколчич, реконструкција на храмот, како изгледал. Има на страничните зидови по 3 ниши и таму, нели, на задната страна големата ниша каде сигурно стоела скулптурата на богинката, а странично стоеле скулптури на видни граѓани. Од каде знаеме кој стоел во тие ниши? Знаеме од надписите на овие, нели, постаменти во нишите. И сега, еве уште еден постамент од тие нишите, а еве, да речеме, кои се во прашање познати, не знам колку ви се познати, ако сте влегли во археолошкиот музеј тука во Скопје, тоа се бистите на таткото и синот Орест и Флави, бисти, кои што кога ќе влезете во археолошкиот музеј денеска во Скопје, веднаш во холот пред скалите се качувате горе во поставките, лево и десно се поставени овие две бисти. Тоа се татко и син, кои што пред малку колешката спомна во Битола, во Хераклеја, нели, живеат и исто така и придонесуваат и за Стивера во тоа време да се развива градот. Исто така во храмот на богинката Тихе пронајдена е скулптура на богот Дионис како дете. Значи има представи на божествата и како дете, и како младич, како повозрасен. Тоа се, значи, видни граѓани кои што придонесле за развој за екзистенција на храмот. Сега завршив, значи, со тие градби, до сега што кажував, се конзервирани, можете да појдете да ги видите на лице место и тие се пронајдени во таа 1950-та, после колегите кепески ги дооткриваја и се конзервираја. Меѓутоа, кога пред 5 години колешката Кепеска појде во пензија, јас го преземам истражувањето на Стибера и мачам каде да почнам да работам, затоа што 100% сите парцели се приватни, од мештаните на Чепигово, на селото Чепигово. Меѓутоа, тие ми дават мене дозвола. Нема проблем, работи, тука сме, ќе се договориме, меѓутоа не е тоа. 1 година, 2 години, 3 години може објектот да остане отворен на услови на климатски услови, меѓутоа ако не се изнајди решение, ако објектот кој што ќе го отвори археологот не се реши тоа прашање околу дали веќе објектот може и понатаму да се конзервира, не може да се даде проект за конзервација додека тој е приватна парцела. Може би тој сегашниот собственик утре неговиот син ќе порасне, ќе рече татко, не може, археолог Прилеп нека затвора тоа, нека да засипува. Не е тоа. Еве сега кои објекти се откриени во последните 5 години. Лево, односно северно од храмот на богинката Тихе, откривме дел од мощна и голема градба. Гледате сами, со голема просторија. Ова една просторија, тамо горе во аголот се гледа горниот на спрат, уште една просторија. Ова долната просторија во ширина е 17 метри, а во должина не е откриена, пошто теренот е стрмен и е рушена. Значи, тоа е огромна просторија со убави наоди и во аголот горе лево може да, не може да прочитате далеко, меѓутоа таму пишува дека собранието на градот Стибера му оддава почест на некој заслужен граѓанин Флави, со име Флави. Затоа претпоставка моја е, како е истражувач на овој објект конкретно, дека овој објект може би е собранието на градот. Ако овој бил собранието на градот, заради овој надпис, нели, тоа ќе биде прв пат во Македонија, на територијата на Република Македонија, на некој од античките градови да се открие собрание. Меѓутоа, за жал, како што кажав, 3-4 години стоеше отворен овој објект и еве го решаваме тој проблем со парцелите и по 2-3 години веќе јас го засипав објект. А гледате самите таму долу па во аголот има со зидовите биле декорирани со боја, со црвена боја и со кремова горе. Таму само мал квадрат е исчистен да се види како изгледа. Значи, тоа цело било долниот дел црвено, горе кремово. Значи, тоа е луксузна градба, може би собранието. Овие се два мермерни по така атрактивни наводи од овој објект. Еден капител, мермерен капител и скулптура на повторно некој значаен граѓанин. Ете, може би
таму во, како доаѓа, левата рака држи свиток, значи хартија свиток, некој документ, можеби некој момче што работело во администрацијата во собранието. Еве го, за жал, багерот е повикан по 2-3 години, објектот засипан. За жал. Засипан. Останува јас да кажам, дали сум жив и здрав, дека има под земјата тоа нешто. Еве повторно следен објект, кој што го засипавме годинава. Тоа е работилница. Има работилници на многу локалитети секаде и во Македонија и во светот. Меѓутоа, јас по разговор со мои колеги баш му беше интересно што навистина се вака сочувана работилница со олку многу јами, со печки, каде што исто така производствениот процес се одвивал. Овде на следнава фотографија може да видите ова цевката, цевководот. Малку погоре натре во градбата во работилницата поминува под печка. Значи, поминува вода под печката, се загрева и овде на крајов се црпела топла вода. А што се произведувало во оваа работилница? Се произведувале теракоти, значи представите тие што ги гледате на, мислам, што видовте претходно, представи на божества, на видни граѓани, меѓутоа и на керамички лампи. Овдека конкретно што гледате на оваа фотографија се калапите. Сите се овие предмети, не се само овие, него најдов преку 20 калапи во оваа работилница. Од овие калапи направивме ние отисоци со глина денеска. И излегоа представите на оние што се нели наменски. А овие пак се во истата таа работилница пронајдени веќе готови предмети. За жал, како што реков, багеристата многу пари заработи од мене, повторно се засипа. Ова го засипувавме годинава. Откривавме нов обект, кој што сега ќе го кажам тој последно, тоест засипано. Сега империјата, значи полека во 3 век слабеи, затоа што нели надваѓаат тие варварски народи. Меѓутоа, од друга страна, исто така почна да се шири и христијанството. И сега римјаните се многу паметни. Тие дозволуваат постепено и христијанството да се шири, меѓутоа остават и култови од исток, автохтони некои култови што има, пошто Римската империја нели го зафаќа цел Медитеран, Египет, Израел, Сирија, денешна Турција, овде Балкан, Италија, Шпанија, така да се влади, значи се остава на локалното население да почитува божество. Сега, конкретно за овој објект, го гледате дека е само со 2 простори, лева и десна. И овој објект е изграден точно врз работилницата што премалку ја видовте. Значи работилницата под овој објект, кога го изчистив ова подново ниво на овој објект, под него излегува уште јами од таа работилница, која што продолжува на оваа фотографија кон лево. Значи, кога работилницата престанала со својата функција, некаде во 3 век, овој објект е кренат. Ова е светилиште. Светилиште на некој, јас ќе речем, легионер. Легионер кој што, римски легионер кој што служел на исток. Некаде Египет, Сирија, денешни. Таму има божества нели од египетската митологија. И како што кажав претходно, римјаните биле паметни и дозволувале тие во Египет на истокот уште да се ги слават тие своји божества. Иако Јупитер, Марс сепак морале да се слават. Во секој град римски морало сепак да има и во Египет, и во Сирија, и овде на Балканот, мора да има од Јупитер, мора да има од Марс, мора да има од Меркур. Ама вие, добро, не е проблем, дома славете го вашето божество старо. Сега, зошто легионер ќе речем дека ова е мало светилиште на легионер? Кога легионерите ќе завршиле со својата војна служба во империјата, добивале релативно на млади години, како и денеска бенефициран стаж, милицајци, војници. И тогаш, на 40 некоја година, тој легионер добива земјиште, бира каде во склоп на империјата сака да живее. И тој добива бесплатно земјиште. Може би овој легионер е по потекло баш од овие крајеви, може и од друго место, меѓутоа одбира да живее во тогашна Стибера. И сега велиме дека во тој 3 век веќе постепено онај урбан центар Стибера замира, не е тоа што бил. И овој легионер, кој што ете очигледно кој што бил таму на служба, не се коцкал не од пожени и ги чул тие парите за ратувачка воена и го купил место во Ербап. Ја ќе купам место баш на местото каде што горе кај што била работилницата, храмот на Тихи, на Акрополата. Како му дозволиле тоа не знам, урбана мафија што тогаш нешто. Сега тој легионер го изгледал ова светилиште. Многу едноставно делува, со 2 простори. Ајде сега да видиме понатаму. А и ние всушност кога го отворивме ова светилиште, гледаме овие ѕидови, гледате не се како оние претходни градби од процутот на градот, со малтер, со убави нели фуги, со тие речете ги тули, нели.
ова е обична градба, врзувани камења со кал. Значи, ова е покасно во 3 век. И се чудиме, каде баш ова сонди, тоа прво ми беше мене пред 5 години, прв обект што го открив. Нели најповршинскиот од згора, прво тој се открива, после долу работилницата. И баш му реков на колегите, јас сум среќа. Колеги Кепески открија толку скулптури, ова, она, гимназија, ова, она, све што јас најдов на некоја градба скромна. Меѓутоа, ајде што најдовме. Ова е војната просторија. Во таа малку посочуваната, десно што е на фотографијата. Во зидот, гледате таму од зидот, има ниша, направено мала ниша. И кон таа ниша биле распоредени 3 куќички од мермерни плочки. Ете ги закружени со плаво, црвено и зелено. Сега овие куќички. Јас така ги нареков. Зошто куќички? Запамтете таа со плаво што е. Подигнати се на некои платформички од глина. Значи тие плочките, правоаголни плочки од мермер, се вденувани нели во тие глинени платформички и тие гледате радијално гледаат кон таа ниша. Значи се случува нешто. И колешката млада археолог Оливера го чисти материјалот, керамика, вака, мермерни плочки, таму кај што ни е бараката, да речем. И ми вика, колега, директор ми вика таму на терен, да видиш што се случува нешто, видиш што има нова плочка. Сушност, овие се 4 плочки, од она со плаво, нели? Значи, имаме 4 странични и на средина, нели, долната плочка. Убаво погледнете. Страничните плочки имаат во долниот дел, може не се гледа најубаво на сликата, меѓутоа имаат како сварка, како прозорци, како врати на живеалиште. Значи, тоа е живеалиште на кого? На онаа представа што се наоѓа на таа долна плочка. А таа представа на долната плочка е оваа. Сега, не знам колку може да видите, оваа представа има лицето со клун, птиче лице. Исто така, завршетоците на раците и нозете му се канџи, птичи. Значи, ова е буквално единствен наод, не на територија на Македонија, воопшто на Балканот, со представа, релјефна представа на оваа плочка, со птиче лице, со птичи канџи, на рацете и на нозете. Сега, јас ова го презентирав на тие симпозиуми наши што имаме на археолозите и на нашето друштво археолошко македонско, меѓутоа и во Струмица на еден меѓународен симпозиум и колеги, и на тој симпозиумот меѓународен што беше, што имаше и од други земји, сите, едноставно, никој тоест не каже дека некоја аналогија видел на ваков тип на представа. Сега, кое божество би било ова? Зато сега се враќам на оној легионер, зашто дека на светилиште на некој легионер. Тој легионер, можеби, доаѓа од Египет, од истокот, каде што има божество, да појдам само на следната фотографија, богот Хорус. Представа на тој бог со клун, птиче лице. Значи, можеби тој легионар е тој што го направил тоа светилиште во Стибера. Меѓутоа, разликата меѓу Хорус и нашево божество, нашава представа, е што Хорус има раце и нозе прсти, завршетоци, а кајнаци има канџи. Ниту една представа на Хорус од египетската митологија нема со канџи. А ова нашава има. Значи сега не знаеме дали е Хорус, затоа имам на крајот ставено прашалник. Меѓутоа се враќам на претходната фотографија, ова е втората просторија. Не знам колку гледате втората просторија. Повторно ваму фронтално напред. А она долу цевката гледате од работилницата под оваа градба, нели што ја кажавме прежеска. Значи, повторно во фронталниот зид има ниша и према нишата гледаат оние 7 тркалезни керамички тули. Тие керамички тули што гледате онака распоредени. Значи јас не ги наредив, тие така ги откривме. Радијално распоредени и гледаат према оваа ниша. Конкретно тие тули се употребени за ова светилиште од тој легионер, јас така да наречем легионер, секундарно. Тоа подразбира дека претходно овие тули се всушност од некој луксузен објект од бања. Значи, да не објаснам сега, значи тоа се овие тули од бања. Меѓутоа, овој легионеров или бањата се рушила од некој објект во близина, можеби тој си откупил неколку парчиња и си ги наредил во полукруг да гледат кон ова платформа во другата просторија. Сега, се враќам кај божеството Хорус во египетската митологија. Значи, зошто можеби да е Хорус оваа представа? Затоа што богот Хорус е бог поврзан со небесниот свод, со звездите. Значи, можеби да овие радијално поставени тулички
се представа на тој небесен суд. Сега, сите знаете за Сињан Штркот, кога бевме нели помлади деца. Може би това некој автохтонно божество. Ако не е Хорус, може би некој божество тука е Црна река. Колегата Никош Челшинис после мене ќе кажа за речни божества, може би некој Сињан Штркот, прадедо. Сега, египетски бог Хорус. Кај не со Македонија, а не само Македонија, туку во Римската империја, оно што кажа преđеска, покрај Јупитер, Марс и тие божества од римскиот пантеон, дозволено било нели други култови да се почитуваат. Еве, горе на 10 денарката, а таа представа е Изида, исто богинка од египетската митологија. Пронеден овој навод е во Охрид. Долу е па цел огромен храм пронеден во Стоби, во време на империјата римска. Значи, повторно на Изида посветен. Значи, зборуваме дека може би да ова Хорус или Сињан Штркот. Сега за крај, и ова светилиштето што го видовте го засипав со една нова градба што не ја презентирав денеска, затоа што не е целосно дооткриена, и со земјата што годинава ја откривав таа градба, го засипав и ова светилиште и работилницата како и собранието, зошто она што го кажав, дури парцелите се во приватна собственост, не можеме да ги оставиме така на климатски услови 2-3-4 години, мораме да ги засипиме. Кога ќе дојдат подобри времења, државата да договори со собствениците, повторно ќе ги откриеме, пошто знаеме кај се нели позициите и ќе ги конзервираме, ќе ги дотераме. Среќа имаме, ова е последно, значи што го кажувам, објект. Ако гледате беден кај што пишува, тука е таа акропола, овие објекти што ги кажувавме досега, меѓутоа Бакрено гумно кај што пишува горе, таму е исто градот, значи ова црвена рамка нема врска, тоа е градот од 20.000 луѓе, тоа се простроил уште поголемо простор, а чепиговете гледате селото денешно колкава. На Бакрено гумно местото откривме, ево го повторно во непосредна близина на селото, откривме објект. Тоа е жртвеник 5 со 5 метри, од отворен тип. Следеќе имаме што овој жртвеник е на државно земјиште. Еве го, значи, како го откривме, малку дислоцирани тие неговите архитектонски елементи, за жал не откривавме скулптура или надпис на плоча на која што ќе пише на кое божество, пошто ова се служи само темелните партии сочувани од овој објект. Следеќе имаме дека е на државно земјиште и токму пред едно недела дена колегата Кире Ивановски, конзерваторот во Пријепскиот музеј, го среди просторот. Значи, следеќе имаме што овој објект е на државно земјиште, го средивме, ги убаво ги лоцираше, ги конзервираше деловите од тие темелни партии, кај што му е местото, ставивме на табличка, дојдоа селаните, прочитаја, се израдуваја и сега се подзагреани да ги размениме нивите за горе да направиме исто нешто вака, некој големо чудо. Фала, благодарам.